Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. Метео Велес, сабота, 13 јули 2019 година, стабилно време во овој момент е некаде по 13 часот, максималната до кај попладневните часови ќе достигне до 32-иот степен. Жолт метео аларм, североисточните, источните и источните околу централните делови долж по Вардарието, Пелагонискиот регион. Значи, таму се очекува доста, доста изразено нестабилно време. Најпрво нестабилното време од северозапад и запад ќе навлезе во Тетовскиот регион, потоа Скопскиот регион. Се очекуваат локални врнежи и грмотевици. Таму каде што ќе видите на видео анимацијата, каде светкаат грмотевици, тоа значи дека таму ќе има и доста изразено нестабилно време и удари на гром. Жолтата и зеленкастата боја покажуваат изразени врнежи, некаде врнежите ќе бидат поројни и ќе наврнат дожд воден талок вкупно до кај утре попладневните часови и околу 30 литри на метар квадратен. Гледаме, значи, каде има анимација, тоа означува дека ќе има и удари на громови. Кривопаланечкиот, Пекчевскиот, Пробиштип, Кратово, Свети Николе, Штипскиот регион, помеѓу Скопскиот и Велешкиот регион, помеѓу Скопскиот и Кумановскиот регион. Нестабилност очекува и околу Велешкиот регион, можно и во Велешкиот регион. Ова се ќе се случува повеќе во ноќните часови према недела и утринските препладневни часови во текот на денот недела. Значи, треба да се внимава на отворено. Еве, гледаме каде ќе има удари на громови, значи, околу Штипскиот, потоа околу Велешкиот регион, долж по Вардарието, источните, југоисточните делови од државава, Струмичкиот, Радовишкиот регион. Жолтата боја покажува доста изразено нестабилно време и зеленкастата боја. Значи, треба да се внимава на отворено. Можно и појава на град во текот на утринските препладневни часови, во текот на пладневните часови, во текот на денот недела. Значи, треба да се внимава на отворено. Вакво променливо време се очекува и во наредните денови. Нема да се искачи температурата повеќе од 32-иот степен. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.